Evo, dragi moji, dobrodošli u još jedno druženje Makedonija Nebe Rigajle. Ovako, kulirame vikend, uživame kafence, telefonče do tuka. Sami, sam, sad, nikoj ne niti ne more. Zato ja se saka moderna tehnologija. Znajte, sami jedna emisija posvetivme na telefonot. Господ здравје да му даде на тој што ги измести социјалните мрежи. Чему ти се другари бе, да се караш, пијачка да го частиш, па не знам, да изегиш чаршија, па пари да трошиш, вака парите ти стоје на банка, ти сам си пијаш кафе, сокче, можеш да си нарачаш, што ти душа сакат, никој не те нервира, све имаш во телефонов, сега морало дојдеш ваму таму, ај ке се собериме, вишника и клинко кој ме. На викендица, немаме друга работа. Па ќе ти донесиш пијачка, па јадачка, па не знам што, па не знам како. Па тој незгоден е мој да ти наплати таму. Седи ме, брато, живе. Па гледам некој ко будали спортове, нешто точко, нешто планини, нешто кошарки, као еш ти на одбој, као бе, нормални сте. Шала настанам. Да не седиме вакам, да не губиме време, увој по кафана ни е сегдуваме, ама имат време за све. И да не ми речи дека само за точкој прамуавет и за планинарење, денеска имаме тука ни пријатели, што ќе почете на тазе нова ракометна школа, па ќе ги посетиме малу и ќе направиме муавет за ракометот. Како било некогаш, како е сега, што се планират за војднина. Значи, денеска емисијата ќе ја посветиме на ракометот. Може да почнеме со песна, може да почнеме од некој клипче, не знам во решија дали името, некоја наш делот, наша репрезентација, кај што настапила на некој европско првенство, например, или некој наш клуб. Јас знајам за сите македонски клубови, не ми е ни важно. Ајде, со песна ќе почнеме, па лека по лека продолжуваме со гостите. Останите со нас во добро и позитивно расположение. И лека по лека да трниме, да не рече двака така, убав сончев ден, прекрасно време за движење во природа, а ние кеме, кој шо реков, да се дружиме со нашите драги млади ракометари и ракометарки, ќе правиме муабет како било на времето, да не направам судар. Овеме со музика нешто или пак со некој клип од ракометариве, а вие идајте по мене камерману да видиме што ќе се случи во школата, во тази школата за ракомет. Македонија Небе Ригајле, тераме, дечки. Па се ми гледат, че ја дигам. А, теби тона, чекай аз да пробам. Шо друго? Не бе, како за мене најтешко тој бе, како? И сега, и сега шо ти да направам? Да скокнам сгора или да поминам с дола? А, например, нема твинта вака да поминам с дола? Не се важи? Се важи. Се важи, шо? Готово, поминав едно шо двај, готово, супер. Кој води сега за сега? Нерешено, дадички ве водет. Драги гледачи, ето, тука сме на тренинг дел со најмалите дечина, ќе видиме малу како се работат, а после ќе поразговараме и со тренерите, малу и со дечината, малу и со родителите, ќе слушаме музика. Важно да не сте дома. Спортувајте, за да не берите гајле. Ајде да ме вежба уште малу. И, драги мои, кој шо рековме, сегде сме први, прв час ракометна
школа, други чекаме тренерите да завршат со тренингот да направиме мало муабет. Тога ни спубликата следав еден од бити здраво. Сега ќе речеме затоа застанав, сега да речеме од бившите ракометарки, ама то бившите некако не држи нешто затоа што и погледто не знам колку време не сте активни со ракометов ти и твоите колешки. Сепак еднушка неделно знам дека се збирате и прајте по еден натвар, тоа е интересно. Вака да почнеме од тебе. Прво гледам дека чим си насмеана, радосна си вака што колку мали дечина гледаш дека почеле со ракомет, а долго време немаме видено. А една споредба на времето, вие вашите почетоци и сега спортот, јас моје мислење, дека порано не знам беше многу позастапен, дали такви генерации бевме, сега со интернетот се превртеа работиве, но во секој случај ова е еден ето успех и што поќе тече на вака да видиме на терените. Ја посетив емисијава за ракометот, за сите ме критикува само за планинарини, за велосипедизам сум правил муабет. Вака сега поди здраво. Многу ме радвит што ето веќе почна една убава школа за деца, за ракометари и ракометарки. Ради тоа што порано ние вистина поигравме ние пред околу 30 години. 30 години поигравме, ние немавме ни сала, ни ништо немавме. А сега имаме сала, нема спорт. Значи немат со таков да. Интензитет ко порано. Немаш ју, порано значи, немаш ништо. Ние порано кој игравме во на полигон игравме, на циментот игравме. Публиката полигонот беше преполн. Значи се знаеше недела од 9 сат од натака до 1-2 сат, значи трибините беа преполни. И тоа беше како една навика да тука имаше се дешаваше све и гледаше и ракомет, се навиваше и небодреа се подиграме. И вистина со кејф со срце игравме многу. И тоа кај нас одредени ракометарки што сме од тогаш, да речеме, од тоа време, од 60-тите. Остана исто таја љубов према ракометот. Ние и понатака играме, значи игравме околу 20 години. Направивме на пауза од 10 на 15 години и повторно се собравме. Сега моментално сме собрани 11 ракометарки. Две години со ритмина се тренировме два пати во неделата во Инфовиро во Салана. А сега тренираме еднушка, пошто терминот не го фатија и не мојме да тренираме. Како се нервира. Голмандар ми се... Еден апел да имаме среда. Два термини, ево, драги гледачи, еден апел за ракометаркиве, два термини. Имат голмандар ми треба ти јас да дојам да брана. Ти бранеше на времето, јас не знам дека бранеше, и со Наташа правев муабет кој договарав за емисија, и му кажам, бети ако стоп, затоа што денес кој може, ке беше добро да беа појке дел од старата екипа, но добро. Ево, секој... имаш прилика да наприш се на емисија за ракометарки. Ке направиме, бе, ако за ке дојме на лице место, јас ке бранам. И му кажам, бети што правев, бранеше. Како ве пак не ана е тешкото се го дали. Знаеш, кој се речи голмани, му се чини, абе, нешто, браните. Не е баш лесно. Кој е слаб, ништо. Добро не ти беше страфана, кога шутира, не, те погоди, не, не, јас ќе пограм во слаб, вака ќе седам и ќе се бранам. И ако ја одбраниш некоја... Значи... Ова се, што го спомна, тама во... Уз моја би ми дојде, дај да направиме така, пример, или може да се направили, јас да не знам, ваша од постарава генерација еден тим, да се изигра нешто со помладиве. Изиграме еднушка со... Хуманитарна беше со Моби Дик. Тоа беше пред 3-4 години, ми се чини, во сала на спортскиот. Не е битно кај во сали имаме, уборе че ти, све имаме сали, неаме луѓе на улица. Ние сакаме да направиме ради тоа што ќе видите како една атракција, значи едно дружење, повторно цел народ да се собери, да гледа, да видите интересно, сите да се тука. Ама да не едуш на 4 години, нека едуш месечно. Не, ние сакаме и секоја недела, мислам, имаме кондиција за тоа, ако сме во години. Не, ево нека едуш месечно и да се направат, примерно, и со помош на медиумите и така, натека да е баш едно дружење. И надвор и семкар да стоит кој порано семкар сона. Со струга сакаме да играме, сакаме со кичево, сакаме со стругова веза дека струга не се струга немаме, немој ме ево. Сакаме да играме. Ево, чека, што бе не може, јас со камерманов се карам. Од струга каме. Кој се појаги струга ве? Која струга ве? Каква струга? Извините, гледачи, стварно мало охридско стручки муабети се скаравме. Ни да ми бе со камерата в лице. Абе ви реков во струга камерман да не ми пушите. Извини бе. Не, не, како се нервирам вака.
Мовеј со струга, не, стварно тоа е интересно. Да. Ево, Кленко види таму струга, стружанки, да ги... И ако имам некоја замажен, јас, ево, време ми е да се жена. Не, не, стварно. Ај, стварно, пошо и телевизија е регионална, да направиме паше едно такво дружение, ево, Охрид и струга да почнеме. Генерација, ваша, не, не, која ќе направиме, стружанкиве со охридјанкиве, па да ве видам, бате. Не смеам против Стружани, веднуш му напишавме Стружани, добре дојавте в град, 11 разлика изгубивме. Не можев да се појавам. Ево, а нека е кој идеја, а Бети, јас да ја гледа, че ја кажам, дека тако замислит нешто и ќе се осварит. Јас ветив дека преди медиуми, преку Супер Радио, преку телевизија, преку пишаниве медиуми, ќе направиме на акција, таа имаме време во Убо. Ако три подмолја ќе се играат на неутрален терен. На циментот игравме, така значи, да за нас не е проблем. Имаме за задача од струга што ќе не гледат ракометарките, да ни се јавет, да направите една екипа, Бети правите една екипа имаме, и правиме едно езе. Ево, спремни се. Стружанки тренирајте, јас за струга ќе навивам, ево јавно кажувам. Стружанките ми се слаба страна, морам за стружанки да најавивам и ќе направиме едно езерско дерби. Ево идејава, е затоа е вака уз муабет да се потегнат и ќе викнеме све млада публика да излезе веќе деца. Млада, нека има млада и стара, ако не за деца да ги ставиме од дома. Скисна по телефон и по компјутери. Бети, фала што беше дел од Небелга, уж нешто не можеш да кажеш, не знам јас. Слободно. Многу ме радви тоа што двајца искусни спортисти, и Аманди и Наташа, се тренери на оваа екипа. И мислам дека има многу голем успех. А исто така и ние, стари ракометарки, да речам, стоиме на располагање, ако им треба некоја помош, нешто така да играме. Помош треба стално. Ако ништо поќе како дзид да му се... Ако, да ама не, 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 си треба помош, име ти е добар принцип на работа. Нормално, помош е потребна и од медиумите, кој што спомнав, и од стручни работници, од професори, и од ваш постари ракометарки и ракометари. Кеме се малу на терен, видиме некој од вежбиве. Јо не, кеме со песна и на песна. Дали може, чекај за тебе, на песна македонска преработка од Next Time Гюргио да ти ја пуштиме. Може. Next Time и Гюргио и продолжиме. Останите со нас, за да не верите гајле. Такви ве сакам, насмејани и во добро расположение. Топка, абе кај ли се топки? Здраво, што правите? Браво, бате. О, браво, оди зема, топка, топка. Повели. Чекај, полека, полека, сега, чекај, смири се. Поблиску, чекај малку да ти измасирам. Добро е, ајде. Сега, сега, браво. О, по, по, дај топката, топката. Топката, дај ми ја мене. Види се, види, види, види. О! Се повреди. И са шо треба? Да се повреди. Ова е образ. А, виде? Повели. Ајде, а цел ден вежбал. Тренинг и гол дадов, и погодив, и на пенали може да ќе играм. Сега не знам дали ќе имат пауза, ќе ги снимаме малу и тренерите, интересни вежби. Нормално си имат принцип на работа, а си ве мислят кога ќе почет да
да игре, да ме почнав на ракомет и од стар цакет да почне да игре, ти ке речет, ам ние ме на ракомет, правиме некои вежби, не играме. Е, како бе, одма ракомет да се почне да се играт. Дур почне да превари, треба и време. Јас, например, на времето кој играв ракомет, немам играно, имам гледано, ко помал се звезам, беше сварно поинтересно, исто кој што рече Бети, ама ето, други времења, интернетов си го прави своето, што не значи дека со појке труд, со ангажирање на разна возрастниве, не може дечината да почне да се бави со некој спорт. Било што важно да излезе од дома. Ке видиме ние тука уште некоја вежба, директно со Кленко ќе снимаме. Интересна идеја стоиме на тоа да направиме едно дерби ракометарки Охрид и Струга. Ке бидите интересно, о том потом ке го договараме то. Сега ке видиме уште некоја вежба. Ето, има загревање, истегнување и така натака, и така натака. Не сум стручен. Мало ке видиме на лице место како вежбате чињата. Уште некоја песта ке стручниме и мало муабет со тренерите. Останите вие со нас. Одам на вежбање. Не можам две минути ќе паднам, а не можам да легнам од стомаков за игляачи. Јас си те една по една да вежбам вака. Е, интересно е било. Треба ти не велосипедисти вака и планинариве да вежбаме. Исправи се. Позвали, можам и ракове да почвам да играм, не можеш да знаеш. Убави беше? Да. Смешно ви беше? Да. Така? На 3-4 здраво. Важит? Во... Колку имаме во вторник? Во 8.30. Во 8.30 во вторник. 3-4. Здраво! Браво! Браво, дечки! Браво, браво, браво! Ајде се облечете се, ќе ви испитвам. Чај се вака, намести се. Спајдермен, повисок си, фризурчео. Вака. Добро. Исто сме. Се слушаме речија на микрофонов. Ајде збори малко на микрофонов, речи 1-2-1-2. 1-2, 1-2. Добро. И така едне... О, здраво, Жанко, сум јас, кој се викаш? Јас се викам Бора. Бора? Шо праш, бате, добар би си? Добар. За ракометов, како ти дојде иде од дома, ти рекоја, ти разбра за школава, гледаше ракомет на телевизија, па сакаше да играш, интересно ти е? Па, гледа во живо. Да? Па на телевизија. А после, сака. И дојде. И као ти се бенди са првиот час? Интересно, така? Да. И сега, кога ќе почите со тренинзи поредовни, што сакаш играш? Да браниш крило, она, оне што се пикат, пикер, како се викат? Да браниш. Да браниш, а? Да. Голман, најтешко бе, као да... Најопасно е голман да си, така? Да. Добро, ајде. Поздрав и ќе ме викнеш на некој тренинг пак да ве гледам. Договорено? Да. Мафни на камерата, чао, Бора, се гледаме, пријатно. Ајде. Ето, така е, нормалите дечија, кој си ти? Здраво, бате, шо праш ме? Добар си? Да. Шо има ново старо? Као се викаш? Јон. Јон, добар си Јон? Да. Од кај си ти, од Охрид? Да. И шо ти те гнабе, брат, тебе, вака на ракомен мор, имаш кошарка, имаш пливање, имаш со мене да ида со точко и со планини. Шо ти те гна на ракомен море, брат? Се, аз мал така се шегувам, интересно ти беше ракометот во Македонија, еден од најдобрите, најаките спорто гледаш на телевизија. Да. Така, убот идат репрезентација, ако ки играт наша, ако ги победи, така?
Од клубот од нашиот за кого навиваш? За Вардар. За Вардар? Да. Кирил не е во репрезентација, а за клубове наши? Не викај за Струга, Камерманов е Струга, за Охрид вече, за Охрид, нормално за Охрид. Да. Нормално за Охрид. Е сега ти, што сакаш вака да играш на БГ? Ова е Малиов рече Бора, како си каше, голман сакал. Ти? Е, не... сакам играч да сум. Играч, нешто крило, пикер. Оне кога се викат, што се пикат на БГ, пикер се викат. Тренер, пикер се викат, оне најтешко што се пикат. Што се карат со сине, што се она, пикер. Ти знаеш дека бате можеш пикер да си? Ке вежбаш малу в теречадија мускул, ти треба туш малу вежбање. Добро, ке се видиме некој седен тренинг, ке ме викните и мене да поиграм, така? Да. Договорено? Пуканција. Одлично, значи, ето и дечината кажа дека им интересно. Стварно, ракометот е еден од нашите македонски врвни спортови. Дур гледа на телевизија, зошто да не поиграт тука малу, ето. Интересна школа, видовме малу како интереси вежби за најмалите дечина, да им е забавно, весело и едва да го чекат следниот тренинг. Имаме уште некој дете овде да каже нешто. Брзо вамо, дечки! О, како сте до терани, двајца, а? Ајме, откај ти ваше шкафче? Леле, откако аварам јас вакво са фманина, како ми треба. Дај би да го пробам да ми е точно. А? Кој бре носиш? Мало ке ми е, како не беше поголем ке ти го земев. Чеја вака да клекнам, а? За, о, ме скинал е Камерманов од Струга. Ти како се викаш? Петар. Петре, здраво Петре, да пукли. Ти бате? Или. Од кај сте бе вие? Од Охрид? Да. И денеска почвате на ракомет? Да. Прв пат? Да. Како ви се бенди са? Уба. Уба? Да. Поигравте малу, интересно беше? Да. Да. Некој гол дадовте или немаше со голој денеска? Немаше, ама немој, тој има со голој, си имат разни вежби, така? Загревање, истегнување, пак ќе шутираш малу нагол, така? И вие, како дојдовте на школа, ој тебе не ве прашав? Да. Кој деление? Прво. Прво? Ти? Прво. Сите се прво? Заедно да научите, море? Не, тоа е... Во друг клас, добро беше? А ти си во Кецон, при која учителка? Ти си, а ти при кој учителка? Кај Рената. Поздрав за Рената и за Сузе, значи кога се наракоме дечињава, може ти да се ослободени, зашто овие може двака од мали почуват и после да станат репрезентативци. А вие, како дојдовте на идеја, гледате многу ракомет на телевизија, така ние сме најаки во ракомет во светов, така? Меѓу најаките са во Европа и на светов, вие кога почуете и први може да ќе сме, така? И си рековте, си гледаме на телевизија, сакаме и ние кој ќе порастиме вака да сме ракометари и ќе си вежбате тука со школата и ќе сте најдобри. Договорено? Да. А сакате да играте или да браните? Да играме. Да играте, добро. А шо, ќе играте тука се тренерите да кажи. Сега имаме со една песна и продолжиме со муабет. Останете така и не берите гајле, емисија посветена за младите надежни ракометари. И ето така, школа за ракомет, прв час денеска и ние одма тука на лице место кој што спомнав. Здраво, Наташа. Ај, здраво. Добре дојдовме на првиот час. Се надевам, не ви сметавме. Интересна идеја, направ малу и со дечината муабет и со едно од твоите колечки, бивши ракометари, реков изразот бивши, го тргаме, пошто се уште сте активни. И, браво за иницијатива, браво за оваа школа, кога ги видиш вака многу млади дечиња, кога се на едно место збрани, кога ги изближи спортот и ние кои родители стварно увони да надушава. Не знам, имаше 30-40, мене тука ме запиша? Прв. Е, тука и ево, и мене ме запиша, запиши го и клинкото против Служаниве. Ти дури вежбавте со деца неслушна. Со Бети договоривме да направиме екипа во вашиот ветеранкиве со Стружанки да сме направиле езерско дерби. Може. Ето, може тока. За... Абе, ох, тоа не е таа за тие работи прва е. Вака се, интересна идеја ти, професор Демандиев, денес е прв час, малу за школа да проговориме како дојдовте на идеја и како ќе се одвиват тренинзите понатака.
Јас јамам дисне школски, прво, и многу, мислам така, има многу школи за ракомет во Охрид. Меѓутоа, ние одлучивме да направиме на школа што ќе е малку поинаква и поразлична од другите. Со цел децата да го засакат спортот, малку поинаков пристап да имат кон спортот. Видовме некои интересни вежби, баш она низ игра. Секогаш децата се сите околу прво деление и баш да им дојде тој тренинг, да им дојде кој ден час, една забава. Една забава. Тренингот ќе ни види како забава. Децата преку забава да научат да го сакат ракометот. Затоа што ракометот у ствари е школа, не е само игра, кај што се туркаш и тепаш и така. Так. Ке имате по два тренинзи неделно, како се тренизиве? Имаме по три тренинзи неделно. Два ке се овдека во салата Григор Парличев, а еден ке е во салата Инфобюро. Сега наредниот тренинг е во вторник во 8:30. Исто тука, так, наведе во Григор Парличев. Сега имаше тука 20-30 деца, не е ни важно, дали можат да ве контактираат, како што на интернет, на телефон, да дојдат на тренинг, пошто сега ќе видите ово и на медиум, многу деца знаели, многу не знаели од родителите. Па видите, да пристап... денеска ни беше прв ден така. И запознавање едноставно со децата, кои можеше, кои не можеше да дојдат. Секако нашите телефони се... имаме и Facebook страница и таму се напишани нашите телефони, може да не контактираат кој сака и кога сака. Така да се надевам дека ќе се зголеми бројот на децата и интересот ќе биде. Така. Целна група се само дечина или може комбинирано или тува? И девојчина и... Така да, децата мислам до години, за години прашувам. Од 2003 година нагоре, меѓутоа так. Има и помали дечина, сега многу и по-добре, уствари и помали да почнат да се занимаваат со спорт, пошто сега генерацијава е андроид генерација, така. Пред компјутерните. Да, мрдат, па и помали и... нека почнат, шо? Да. Ништо не го би само мој да добијат. Добро, за ова, значи, кажаме, сега ќе се вратиме муабетот со Бети, што го направиме, голманката, вашата бивша голманка, јас сум, впрочем, не е битно пред колку години, ама јас сум толку воскитен кој ми каже дека бранела Бети, уште не ми се вери. Три дена не сум спан да ти кажам право. Дали ова акција сега мора да ја спроведиме? Знаеш, кој ќе ве слушат? Охрид, Струга, дали имате вие контакт? Ние игра, немамме контакт со Струга. Со Струга, со никој? Јас немам, барем јас. Со никого, добро, ќе најме Кленко, дај во Струга некој. Ево, Кленко ни е Стружанец, ќе најме некој од ракометарките и да направиме, не сега, значи, за ветерани правиме муабет. Меѓу ветерани, бе? Ти многу муавето, значи, од деца, ојме на ветерани. Ама ојме, значи, ојме сега за муавето, што рековме, екипа ва ваша, јас кажав дека сте вие се уште активни, се дружите, кажу ствари и Бети, да. Дека се одржувате тренинзи, така дружиме едно до две неделно, дури дадовме апел, пошо еден термин немал, он ба се врати то подхитно. И ако е добро, ќе го вратиме, не е битно. Тука сме. И дали си расположена, ево, ти шо играш и крило, така? Јас крило, навреме, да. Крило. Ето, тако голман, тико крило, дали си расположена да направиме на езерско дерби Охрид Струга ветеранки? Ма нема проблем. Готово. Не. Ето, драги гледачи, нема проблем. Наташа, фала многу. На Бети пуштивме на македонска песна Ѓурѓо, мислам. И за тебе некоја преработка. Не сакам јас. Но каква? Македонска некоја преработка, на пример, од Анита Мицова најнова на ногу ми се бенди свид, не сакаш македонска? Не, може македонска. Ди Парпал ако сакаш, не е проблем. Не, мој ме све, само да не е Цеца, да не е турбофолк. Не, сакам Цеца, кој рече Цеца. Дај од Анита Мицова најнова на ки се бенди сад боса нова стиле, а знам дека таква музика слушаш. Останете со нас за да не берите гајле, ој ме уш мало да повежваме. Така, ја посветивме мисијата на ракометот, тука негде ќе привршиме, видовме малу и малите дечина како тренираат. Најбитно од све беше дека сите беа стрекни, весели, насмеани, со насмевка на лицето си заминаа дома. На првиот час присуствувавме и ние, за да не бериме гајле. Спомнав дека може да се зачинат и нови дечиња. Професорот Јамандиев е еден од тренерите, тука е да ни објаснит се околу школата, почетоците,
како да контактираат родителите, знам дека ќе имаат голем интерес на кој начин може да се зачинат, како ќе се одвиваат тренинзите накратко. Така. Ево овој проект веќе подолго време го планиравме, веќе ево дојде до самиот почеток да почнеме да го реализираме. Гледате дечината се од помала возраст и од различни категории имавме, значи од возрастни категории, така да овој како иницијален тренинг денеска за со запознавање на децата со принципите на работа, значи забавни принципи, имплементирање на забавен ракомет, основни вежби, значи со различни категории различно ќе се работит, али забавата ќе бидите, значи како основа на сите категории, работата на сите категории. Добро е, јас сум како прв тренинг сум задоволен од дечињата и од интересот. Веќе неколку недели наназад се рекламиравме по социјалните мрежи, на Facebook имаме група како школа за ракомет, заинтересираните може да се информира таму. Значи со прашања на самата група во на Facebook. Можете исто така на телефонските броеви од мојот се исто таму поставени, може да се јавуваат, да се информираат. Ќе работаме три пати неделно со термини, значи после часовите, после работниот ден. Па на почетниве тренинзи ќе бидете ето така колку да ги запознаваме децата, а подоцна ќе мораме, значи силата на нештата не терат на методологијата на работа да ги поделиме во возрастни групи, каде што секој ќе работи вежби според соодветни вежби според возраста. Се надевам дека ќе продолжит интересот, дека ќе имаме во наредниот период уште јавувања. Гледате дечината сите задоволни заминаа од првиот тренинг. Се надевам дека ќе пренесат во своите средини кај што живеат, кај што учат, дека беше забавен на овај тренинг, дека самата школа е забавна, така да очекувам дека ќе имаме зголемување на бројот на деца што ќе сакат да тренираат во нашата школа. Ево нека бидите повик преку вашава телевизија да значи да се пријавуваат, да се информираат, да се забавуваат и така натаму. Шо поќе деца на тренинг, то по како ќе едно дете поќе на тренинг, едно помалу на улица. Так. Во секој случај може многу поќе да научат, многу нови другарчина, многу интересни вежби и интересен начин на работа. Пристапот, нормално, да. Пристапот е важен и професорот Емандиев веќе е искуството твое многу големо со разни групи работа и методи шо најважно за децата што почувате со еден поразличен метод од другиве, што и сам спомна дека преку игра, преку забава, так. Децата го сасаќаат спортот, а после понатака за помладите категории ќе се работа, значи исклучиво за подобрување на моториката, на движењата, значи правилно трчање, правилно одскокнување, значи таймингот, тоест времето на одскокнување, ќе се учат основните техники, тие се уште мали за техника правилна за ракомет, меѓутоа основните работи подигнување, фаќање на топката ќе мора да почнеме, значи од почеток, како што почнуваат на училиште да учат азбуката од првата буква, така исто и во ракометот, значи све си имат методологија и постапност во работата. Се надевам дека со еден таков пристап, нов пристап, морам да кажам, со помалу овај дечиња во група, мислам дека ќе имаме резултат во догледно време. Ви посакувам многу успех, драги мои, вие ќе останете со нас, не берите гајле, со македонска музика почнавме, така и ќе завршиме. До следната емисија ви посакувам убаво да си помилите кај да сте бидете позитивни, ведри во добро расположение, а ние ќе дојме на некој друг тренинг, па и на некој натпревар ќе изиграме и ние повозрастниве. Чао, до следната недела.